никогаш во моето семејство немало некаква, не се дигала фама околу тоа кој бил дедо ми. Мислам дека за вистинските, да речам, државнички и уметнички квалитети сум дознала подоцна во текот на моето образование. Меѓутоа, сепак сум растела, ателието во кое сликал дедо ми беше исто и нечепнато 20 години по неговата смрт. Баба ми како реликвија го држеше и меѓутоа ние уживавме, нели, да побегнеме на горниот кат од куќата, бидејќи тоа беше еден фасцинантен простор од 100 и нешто квадрати со дупла висина и стаклен кров, нели, заради светлото кое му било потребно за сликање. Тука беа параваните зад кои се облекувале, тука беа дел од тие облеки на кои ромките кои ги сликал ги облекувале. И најзабавната игра беше да чепкаме по тие облеки, да се обидуваме да ги облекуваме, и што, нели, се разбира, не наидуваше баш на одобрување. На одобрување, меѓутоа имам такви некакви, стоеше неговиот штафелај, неговата палета, боите, се стоеше како во еден мал приватен музеј, многу децении по неговата смрт, во тој простор, каде што беше ателието, сега е мојот стан во кој јас живеам, така да духот и атмосферата се обидувам да ги продолжам и натаму.